Здружението на пензионери од Радовиш и Конче додели пакети нега за болните, изнемоштени и неподвижни пензионери по повод празникот Велигден. За пензионерите од Радовиш пакетите ги подигнаа нивните најблиски од просториите на Здружението, додека пак на пензионерите од околните места им беа доставени дома. Со тоа, како што истакна Јордан Костадинов, претседател на Здружението, ќе им се помогне на болните пензионери и во акцијата активно беа вклучени сите пензионери кои сакаа да помогнат. Со тоа да кажеме дека тие не се заборавени, дека некој мисли на нив. Еве, сакам да кажам дека оваа акција е согласно програмата на Комисијата за здравство и хуманитарни активности, предводена од Трајанка Ѓорѓиева. Тука е активот на жените, на чело со Павлина Шабукова, а тука се и сите претседатели на деветте огранука, кои денес со возила ќе стасат до сите населени места и до сите луѓе кои имат потреба од нега, а еве ние сме тука како волонтери да дадеме внимание на тие лица. Оваа хуманитарна акција Здружението на пензионери ја спроведува веќе 10 години. Според Трајанка Георгиева, претседателка на Комисијата за здравство, чест и задоволство е да се помогне. Тие на овој начин сакаат да им ги разубават празниците на изнемоштените пензионери. Посебно имаме респект и почит према лицата со нарушено здравје, кои се здравствено оболени, мислам, и имаат потреба од туѓа нега. Тие се лица што секако треба да им подадеме рака, да им помогнеме, а тоа го правиме уназад веќе десетина години, а посебно овие две-три години толку функционално си ја вршиме работата. Здружението на пензионери од Радовиш и Конче активно организира најразлични активности за сите кои сакаат да се вклучат и меѓусебно да се дружат. Преку ваквите активности и хуманитарни акции тие повеќе се зближуваат со намера да си помагаат меѓусебно.